Во новата сезона фудбалскиот клуб на Македонија до полуфинале ќе си игра по еден надпревар, односно си игра по еднострук куп систем, додека пак во полуфиналето си играат по два надпревари, односно дома гост или двострук куп систем. Тоа ќе значи дека сите фази од клубот на Македонија до полуфинале ќе бидат со елиминација во еден надпревар. Финалниот меч го организира фудбалската федерација на Македонија, а за местото, датумот и времето на одигрување одлучува управниот одбор на фудбалската федерација на Македонија. Приноси на судиски одлуки во спорни ситуации, главниот судија на финалниот куп надпревар ќе се служи со VAR технологија. На финалниот куп надпревар главниот, помошниците и четвртиот судија треба да имаат и VAR лиценца за терен. Со одлука на управниот одбор на фудбалската федерација на Македонија може да се елегира и пети судија помошен со VAR лиценца за терен. Во женска конкуренција сите фази од купот се играат со по еден меч, односно еднострук куп систем. Местото и датумот за финалето го одредува фудбалската федерација на Македонија, но овде нема да има VAR. Во случај на нерешен резултат ќе се игра на продолжение од по два пати од 15 минути, а ако и во продолжението нема победник, тогаш се поминува кон изведување на пенали за добивање на победникот. Во машка конкуренција купот Голсвој Тиквеш, а во женска конкуренција тоа беше екипата на Љубоден.